Добър ден, ученици! Овој видеочас е наменет за учениците од трето одделение по предметот македонски јазик. Наставната содржина е учиме латиница, исти и слични букви. Целта на овој час е да се запознаете со латиницата и да научите кои букви се пишуваат исто или слично со кирилица и латиница. Во второ одделение се запознавме со кирилицата. Научивме дека утврдениот ред на буквите на кирилицата се нарекува азбука. Па ја научивме печатната азбука и ракописната азбука. Се оспособивме да читаме и да пишуваме текстови со кирилично писмо. Во секојдневниот живот вие среќавате надписи кои што се напишани со букви поинакви од оние што ние сме ги научиле. Тоа писмо се нарекува латиница. Зошто треба да знаете латиница? Латиницата ќе ви помогне во изучување на странски јазици. Може би ќе имате потреба да напишете некое писмо кое што треба да се адресира со латинични букви. Латиницата има поинаков редослед на буквите. Редоследот на буквите на латиница се нарекува абецеда. Името го добила според првите букви. А, Б, С, Д. Со абецедата вие ќе се запознаете на часовите по странски јазик. За секоја буква од македонското кирилично писмо има и соодветна буква со латинично писмо. Значи, ние на часовите по македонски јазик ќе ја изучуваме македонската латиница, која е различна од абецедата. Ке ги научиме печатните букви, а подоцна ке ги научиме и ракописните букви. Значи, ке умееме да читаме и да пишуваме латиница. На овој час рековме дека треба да се запознаеме со буквите кои што се пишуваат исто или слично во кирилицата и латиницата. На оваа слика ви се прикажани двете азбуки. Во првиот ред е прикажана азбуката кирилица, печатна. Во вториот ред е латиничната азбука, исто така печатна. А во третиот ред е латиничната азбука со ракописни букви. Наша задача е да откриеме кои букви се пишуваат исто, односно слична. Па да почнеме со гледање по ред. И веднаш забележуваме дека буквата А на кирилица и на латиница се пишува исто. Гледаме внимателно понатаму. Буквата Е е исто така. Иста во кирилица и латиница. Гледаме со внимание. Тоа е буквата Ј и буквата К. Кај малата буква К има една мала разлика. Вертикалната линија на буквата К е малку повисока отколку во кириличната буква. Гледаме понатаму. Тоа е буквата О. И на крај уште буквата Ć, која се пишува речиси исто во кирилица и во латиница, со таа разлика што малата буква Ć има една подолга линија. Да повториме. На овој час научивме дека редоследот на буквите на латиница се нарекува абецеда. Букви кои се пишуваат исто или слично со кирилично и латинично писмо се А,
E, J, K, O, I, Ć. Ova sudržina se naodja vo tvojata čitanka na strana 18. За домашна работа имаш да напишеш по еден ред од латиничните печатни букви во својата тетрадка, кои се исти или слични со кирилличните. Да ги повториме, кои беа тоа тие букви? А, Е, Ј, К, О и Ć. Од овие латинични букви ќе треба да напишеш по еден ред во твојата тетрадка. При тоа, внимавај напишувањето на малата буква К и на малата буква Ć. Ви посакувам успешна работа!